И одморот меѓу полувремињата е на теренот, а Вардар води 1:0 со феноменалниот погодок на Дарко Мицевски. Се реваншира, се одмаздува за оној неискористен пенал кон крајот на февруари во судиското надополнување од мечот против Работнички од минатата сезона. Полувреме прилично комотно домаќините го сватија Вардаровиот тим и забележувате една можност, Лазаревиќ, долга топка, Петковски спушти елегантно и извонредно реализираше Дарко Мицевски. Човек за може ли и Работнички до израмнување. 76-та минута, Милан Тошевски, 1-1. Погодок на Лука Станковски. Среќно остана таму на 1 метар оддалеченост од голот. Џокерот на Достаниќ, резервистот од клупата на Работнички, првиот прволигашки погодок. Итро нафрлена топка од Милан Тошевски, упатена таму во голманскиот простор на голманот Илиќ, наменета за Силјановски, за